Распадната фасада, дупки на кровот, прозорци и врати кои одамна ги нема. Се што можело да се украде е однесено, останатото пропаѓа. Некогаш омиленото место за одмор на децата сега жално сведочи за игнорантскиот однос на властите. Само таблата над влезот на одморалиштето ја најдовме неоштетена. По стотина деца од цела Македонија доаѓале овде во детското одморалиште во Голак да го поминат својот зимски и летен распуст. Ова бил влезот на детското одморалиште, кое сега е комплетно руинирано. Целото одморалиште е повеќе од 6000 квадратни метри, но нема дел што не го уништило времето и негрижата и на државата и на општината. Последен пат овде деца престојувале пред 20 години. Сега посетители се единствено кучињата. Објектот е предаден во сопственост на општина Делчево од 2016 година, откако по многу обиди Министерството за труд не успеало да го продаде. Од локалната власт вела дека одморалиштето го наследиле во руинирана состојба и за да се стави во функција се потребни големи средства кои општината ги нема. Општина Делчево соочена со потребите и со можностите како прва и основна задача и е изработка на соодветен елаборат, односно студија со цел да се согледаат сите факти од потребни инвестиции до формата за давање под наем или како најсоодветна јавно-приватно партнерство, велат од општина Делчево. Иста судбина делат и одморалиштата кои се во сопственост на Министерството за труд. Едно од нив е одморалиштето Суви Лаки на планината Огражден. Сместено меѓу борови, дабови и бука, сега одморалиштето е обраснато во трева преку која тешко се стигнува до влезот. Објектот однадвор скапува, а во внатрешноста се е демолирано. Од собите за сместување на децата, шкафчињата, тоалетите, а под зидовите виси електрична инсталација. Новинарот Ване Трајков, кој редовно известува како низ годините објектот пропаѓал, вели дека веќе нема надеж, оти ова одморалиште некогаш ќе заживее. Сметам дека државата го заборави ова детско одморалиште, имајќи во предвид дека во изминатиот период не смогна сили ниту да обезбеди по пат на јавно-приватно партнерство да успее да го потикне на нозе, ниту пак да го продаде. И едноставно детското одморалиште пропаѓа. Проблеми беа високите цени на самиот почеток, премногу низ оние административни лавиринти околу вештачењето на вредноста на самиот објект, сето тоа го одолговлекуваше самиот процес и мислам дека оние кои што беа заинтересирани на самиот старт, високата цена ги поколеба, а отпосле самата слика. Суви Лаки последен пат е понудено на продажба во 2015 година по цена од 14,5 милиони денари, односно 240.000 евра, но не се продаде. Од тогаш нема никакви поместувања, а државниот имот дополнително се обезвреднува. Од 2009 до 2014 година беа продадени 9 одморалишта, од кои највисока цена од 250.000 евра беше постигната за детското одморалиште Асамати, а најевтино се продаде Висока чука во Гевгелија, за кое се бараше сума од 13.000 евра, а се продаде за 2.000. На привлечните локации на детските одморалишта, за кои државата тогаш процени дека нема финансиска исплатливост да ги рестартира, приватните инвеститори изградија хотели. Освен Суви Лаки и Голак, на милост на природата оставени се и детските одморалишта Страхил Анадасаров, Љубанци, Чичино село Саре, 11 октомври Дојран, Горноводно Скопје, Малешово во Берово и Пилистер на Баба Планина. Од последниот обид за продажба или издавање под закуп, на кое било од овие одморалиште поминаа години и од тогаш нема никаква иницијатива. Од Министерството за труд вела дека проценката на детските одморалиште се уште е во тек. Нема рок кога ќе заврши овој процес, најавен уште од претходната министерка за труд Мила Царовска во 2019 година. На прашањето кои се плановите за одморалиштата од Министерството не упатија одговори да побараме од владата. И во владата немаат конкретен план ниту идеја. Оттаму најавуваат дека допрва ќе разгледувале по кој модел би се вратила функционалноста на одморалиштата, дали со продажба или со друг модел на менаџирање. Додека детските одморалишта се вбројат меѓу приоритетите на владата, продолжува нивното уништување. Наместо да бидат преполни со деца кои што би уживале во природата, овие објекти скапуваат и дополнително се обезвреднуваат.